Општинската организација на Црвен крст Куманово во соработка со Институтот за трансфузиона медицина денеска реализираше вонредна крводарителска акција во просториите на Центарот за култура. Во акцијата се собрани 41 единица крв. До сега имаме интерес од страна на крводарителите и собрани се 23 единици. Ги повикуваме сите кои што се во добра општа здравствена состојба, кои сакаат да бидат хумани, да помогнат, да повелат, да даруваат крв. Акцијата ќе се одвива до 15 часот. Летниот период имаме, нели, поголеми потреби за крв. Меѓутоа, состојбата се следи будно од страна на надлежните лица од Институт за трансфузиона медицина и секоја општинска организација на Црвениот крст и со благодарение на крводарителите се одржува задоволителна состојба. Ги повикувам уште еднаш сите кои што сакаат да направат добро дело и за сопственото здравје, да помогнат оние на кои што им е најпотребна, да повелат да даруваат крв во Центарот за култура.